пуштена во употреба првата катна гаража во Штип. На локација позади Центарот за култура Ацо Шопов, Штип и инвестиција нешто повеќе од 10 милиони динари. Штипјани добиваат можност да користат дополнителни 55 паркинг места. Со ова се решава еден од најголемите проблеми во градот, истакна денеска на пресконференција градоначалникот Иван Јорданов. Го уредивме рационално овој простор за паркирање на две нивоа. Станува збор за едно сообраќајно решение со кое што се дуплира паркинг позициите, веќе на оваа површина имаме корисни 55 паркинг места, веќе е во функција. Повеќе од 10 милиони денари од буџетот на општина Штип, од парите на граѓаните, беа издвоени за да се уреди на ваков начин оваа површина. Тој најави дека во текот на годината ќе се работи на три локации кои ќе бидат уредени како катни гаражи во централното градско подрачје. Сакам да истакнам дека и на дополнителни три локации во централното градско подрачје ќе се уредува паркинг простор со две нивоа паркирање. Едната веќе е започната, веднаш до стоковна куќа нама и првата станбена зграда. Планираме во текот на оваа година да се започне и со другата позиција, која што се наоѓа до зграда Промаја, која што ќе биде паркирање на три нивоа. И во план сме исто така за дополнителна површина за која што практично треба да се уреди за паркирање на две нивоа, тоа е Карши, стоковна куќа нама, која што исто така постоечки паркинг. Со овие активности планираме за повеќе од 150 паркинг места да се зголеми паркирањето во централното градско подрачје и со тоа да се приближно задоволат потребите на нашите сограѓани. Во оваа прилика Јорданов посочи дека во втората половина од 2024 година, согласно проекциите и динамика на реализирање на истите, предвидено е да започне со уредување улицата Ванчо Прке, која ќе премине во пешачка зона.